Иако можеше со три, сепак Брегалница носи голем бод од Струга во Штип, откако вчера одигра 2:2 против шампионот и лидер Струга Тримлум во меч од 27-то коло од Првата македонска фудбалска лига. Брегалница е жива и Брегалница е во егал борба и за директен опстанок во фудбалската елита. Пред штипјани секој натпревар до крајот ќе биде големо финале, но победата над Шкуп и ремито против Струга даваат позитивни вибрации во штипскиот прволигаш, дека мотивот кај фудбалерите е огромен за да го обезбедат опстанокот. Струга во финишот на првиот дел дојде до водство откако Буњамин Шабани во 43-та минута постигна гол за 1:0 на полувреме. Во вториот дел, Брегалница направи комплетен пресврт на резултатот. Во 67-та минута Филип Стојчевски постигна погодок за 1:1, а по само 6 минути игра Ремзи Фаик Салмани стрелаше за 1:2 и водство на Брегалница над домаќинот Струга. Сепак во 86-та минута судијата Маријан Младеновски покажа на белата точка за Струга, а сигурен пеналџија беше искусниот Бесарт Ибраими, со што беа поставени конечните 2:2. Брегалница останува и понатаму на претпоследното место, но сега со 26 бодови на своето конто, а во следното коло игра директно дерби за опстанок со Работнички во Штип, меч од огромна важност за штипските сини.